постојат реални шанси сите 29 земји членки на НАТО уште годинава да го ратификуваат протоколот за членството на Македонија во Алијансата. Овој оптимизам за остварување на најдоброто можно сценарио за земјава премиерот Заев го доби поработниот состанок со целиот состав на Северноатланскиот совет, начело со првиот човек на НАТО Јенс Столтенберг. Барањата на Турција за испорака на ѓуленисти за побрза ратификација не го загрижува претседателот на владата, бидејќи официјално Анкара е стратешки партнер и добар пријател на Македонија. Ако се оди според планот, декемврискиот самит на НАТО во Лондон ќе биде тој кој официјално ќе станеме полноправна земја членка на Алијансата. На самите состаноци и паралелно со состаноците синоќи и денеска имавме можност дури да добиеме информации останатите 16 земји кога планираат со процесот на ратификација, дел не се општија што до крајот на јуни, дел во јули, дел во август, септември и октомври, некаде би требало да завршат сите земји. Столтенберг во Скопје не ги штедеше зборовите да ја пофали земјава за исчекорот кон неју и НАТО, направени изминативе две години. Сите критериуми се исполнети, но реформите мора да продолжат. НАТО ќе биде тука да ви помогне, бидејќи главното војно и политичко мото на Алијансата еден за сите, сите за еден. 29 сојузници се им посакуваат добре дојде нашиот 30-ти член, наскоро 30-ти член. Скопје и Атина покажа историска одлучност и убедување, верба, оставајќи го за себе долгогодишниот деценискиот спор и решавајќи го прашањето за името. Столтенберг и Заев несомнено изградија лично пријателство. Премиерот јавно му се заблагодари за поддршката и вербата кога не било најтешко, а затоа говори начинот на кој овие двајца политичари се поздравиат. Инаку комплетниот НАТО Совет по втор пат во историјата доаѓа во земјава. Тоа се случи во 2003 година, а тогаш делегацијата беше предводена од Джордж Робертсон. Причина за првата посета беше да се помогне с проведувањето на Охридскиот рамковен договор. Сега, 16 години подоцна, поради Преспанскиот договор, земјава практично е дел од Алијансата. Дводневната посета на Столтенберг беше под посебни безбедносни мерки. Рутите по кои се движеа високите гости беа под полициска блокада.